Туристичките агенции годинава со двојно повеќе продадени аранжмани во Турција. Најбарани остануваат дестинациите во Грција, но распродадени се и пакетите за Египет. Катерина Давчева. Струмичани и годинава најмногу ги има на плажите во Грција. Од туристичките агенции велат дека тие остануваат најатрактивни аранжмани, но за разлика од лани, годинава двојно повеќе е зголемен интересот за Турција, а распродадени биле и пакетите за Египет. Стандардно, значи, како и секоја година, најбарана дестинација, можам да кажам, меѓу Струмичани тука беше Грција, но за разлика од минатата година, имавме доста барања за хотелските сместувања на чартер програмите, како што се Турција и Египет. Турција, значи, нудиме чартер програма за шест ноќевања, има за 7, 13 и 14 ноќевања, додека чартер програмата за Египет оди на 7 дена и на 14 дена. За разлика од минатата година, многу од нашите клиенти преферираат и лето на планина. Значи, имаше доста продажба на хотелските капацитети што се во Банско и Боровец, а меѓу младите, стандардно, значи, барани програми ни се автобуските програми што се за Будва, за Црна Гора, пакет патувања автобуски превоз со девет ноќевања, како и автобуската програма за Кушадаси во Турција. Исто така, не изостануваат и барањата за сместувачките капацитети за хотелско сместување и приватно сместување на грчките острови, Јонското крајбрежје тука, Краците, Халкидики. Цените од година во година се зголемуваат, вели Коцева. Граѓаните имаат почетен отпор за откривање нови дестинации. Многу е тешко за да се разработи, значи, некоја нова дестинација. Во оваа година, за разлика од минатата, имавме приватно сместување во областа Велика, значи тоа е во Грција, после, пред Лариса тука некаде доаѓа. Кога ќе се понуди, знаеш, нешто ново на клиентите, многу тешко е за прифаќање, знаеш. Сите го бараат тоа веќе што е однапред понудено и имаат стекнато искуство од претходните летувања. Секој пат настојуваме да се понуди нешто ново, ама додека, знаеш, да дојде до замав, треба малку време да. Обратно пропорционално со зголемувањето на цените за сместување се намалува куповната моќ на граѓаните. Сѐ почесто, велат, тие бараат петдневни аранжмани.